Znači, sad će vlezem u drugi te 4-5 paketa, molim da gi izanaliziraš, zato što su jedno ime nekem da ostavam u neprijatnoj situaciji, Ljupčo Zikov. Znači, to je tajkunski oddel. Znači, to su luge koje namlatile pari, sekoj po različna linija, vo nekoj vremenjena, ne makedonska, nego socijalistička tranzicija, bi je narekao. Su najrazlični rudnici iz Ukrajina, topilnici iz Polska i tako natamo. Naši Interimpeksi, Tehnometali, Vardar uvoz, izvozi i tako na to. I to se luge koje napravile taka, svoje azno. I sega gi prepoznavame nekoj direktno, a nekoj preko toga što na naslovni stranici, na nedelnici i tako na to, mu izlagajat su intervju, očigledno plateno, za da im se napravi, so predsedatelski stavoj. Znaš, to je kakav zastanat, malku ispraven, samo on na ova, ovako gleda, ne li? To je baš tako mu liči. И тоа се луѓе кои имаат цело животот и може да има и најскап Мерцедес и Бентли и ова и куќа на Флорида и не знам што, кај јахта, махта, едно, друго, трето, меѓутоа никогаш не успеал да има она што сака да е да владее со една држава. И сега ние имаме такви неколку. И тие се во еден постојан обид да дојдат, да се само промовираат преку своите пари. Значи тоа се Трифон Костовски стандардно. Исто така е многу долго Срджан Керим. Потоа е тука Минчо Јорданов. И секако уште по некој тип, ето овој како го викат, од Радовиш црквата што ја изгради, Христо Гуштеров. Значи, тоа се едно кој Христо Гуштеров влезе малку у политика, го избламира тај мој една партија, му ги взема парите и излезе. Трифон Костовски влезе, излезе, влезе, излезе, влезе, излезе. Проба да биде Севкупен кандидат ова што како фоторобот се обидуваме да го добиеме, а не наминатите председателски избори Срджан Керим доби шут карта од двете главни политички опции. Можеме ли вака да ги ставиме овие четири? Можеш ли да ги така еден по друг? Не, ние можеме да ги анализираме, меѓутоа ќе биде барем според мене ќе биде лошо за државата ако никој од овие влезе во официјална. Ја го мислам истото, меѓутоа и се викам да не сум сам за мислење за председател. Првиот признак кој што ги следи сите овие е дека се работи за олигарси и тука веднаш кај обичниот човек, кај обичниот граѓанин ќе биде отфрлен. И сега ако веќе треба да ги гледаме како тие би функционирале како председатели според нивните способности, тогаш мора да имаме и неколку параметри според кои што би требале да ги проценуваме. Едно од нив е политички вештини. Прво, којот секој од тие четворица кандидати имаат одредени политички вештини? Срджан Керим. Ако гледаме тука, Срджан Керим може има најголеми. Значи, бил амбасадор. Све бил. Бил министер, бил во Генералното собрание на Обединените нации. Да, меѓутоа треба од нив многу да се гледа колку од нив имаат темперамент, колку можат да се снајдат во криза, во тешка криза и како би се справиле, да речеме, со евентуална несигурност. Потоа тоа би требало да бараме дали некој од нив може да испорача цврст, јасен говор, кој што би бил прифатлив за повеќето, и дали неколкумина од нив би можеле да го следат јавното мислење кое што постои во одредена средина за нив. Она што ја би го кажал за сите четворици, тоа е заедничко, е дека тие се неприфатливи кандидати до еден максимум за мене и не би било пожелно некој од нив да се кандидира за република, за председател на Република Македонија. Според мене, начинот на кој се дојде до парите? Затоа кажам, значи, олигарси. Што се спомне дека со олигарси, се знае во кое време се дојде до парите, начинот на кој што потеклото на нивното богатство би требало да се... Некој е од Вардари, некој е со пари у Шише, некој е вамо и така, добро? И немаат некоја посебна политичка позадина и политичка силина. Тоа предпоставува дека и моралот е дискутабилен? Затоа ви кажувам дека граѓанинот кој ќе ги проценува профилите на кандидатите ќе треба најверојатно да трне и од нивниот карактер. Значи, дали се работи за народен човек или за елитист? Овие горе доле се сите елитисти. Сите имаат скапи коли, скапи костуми, да речеме, пушат пури, скапи саати и такви работи. И се народот ќе гледа дали тоа да биде народен човек, дали да биде елитист, дали да биде идеолог или прагматичар. И кај сите од овие, оние работи кои што би требало да го привлечат народ, не верувам дека би поминале.
А Срджан Керим како единствен кој што има одредена политичка позадина успешна, сепак тука него му паѓа во вода и тоа се случи пред, пред конвенцијата на ВМРО кога требаше да се одлучува Ѓорги Иванов, па после влезе Тодор Петров, кога да се каже дека има втор човек на, на таа конвенција, кога го отфрлија Срджан Керим, беше нормално тоа фамозно шише со 750.000 долари и неговите наводни бизниси во Германија, станови што ли има и, и така. Да, опремување на кабинети како амбасадор во Германија и така. Да. Сакаше да реплицираш? Да, јас не би реплицирал, пошто имам своје размислување долго време на оваа тема. Јас мислам дека, освен Срджан Керим, друг од овие личности не слушнав дека проявил политичка амбиција, председателска амбиција. И не знам практички во кој правец, зашто ги ставивме сите во иста група и влечеме заклучок дека сите за сите. Не дека они лично кажале. Да, меѓутоа за кулуари претешки зборови кажавме сега. Значи во тој дел. Друго е сега да тие рекле сакам да бидам кандидат за председател. Вака испаѓа дека ја мислам дека сите до еден отишле да се нудат. Лично. Ја не мислам. Не мислам така, а сега ќе кажам нешто во одбрана. Добро, на... логично дека не мислиш. Значи јас сега ќе кажам нешто во одбрана на принцип и па ако сакате во одбрана на една личност од овие четири. Затоа не ќе да те ставам во непријатна ситуација. Нема, јас ќе го кажам ова сепак. Не мислев да до еден момент не мислев да се јавам до збор, ама од еден момент сега морам да го кажам ова. Прво, тоа подразбира и реплика, нели? Да. Прво не можеме да дебатираме, не е спорно. Сигурно, да. Значи, прво не сметам дека сите се исти. Во тој дел и затоа не може да бидат во исти кош. Не сметам дека сите на исти начин ги направиле парите. Некој ги направил точно со некои малверзации, некој ги направил без работа, некој ги направил со многу работа и многу труд, некој ги направил од технометал, некој не ги направил од технометал. Шпекулации има многу. Господинот Јорданов парите ги има направено како извршен како директор, еден од ако не се лажам 11-те директори на Дуферко. Тоа е меѓународна компанија која оперирала на светскиот пазар на челик. Така да во 99-та година тој дојде во Македонија и од тогаш тој е еден од најголемите инвеститори во реалниот сектор во Македонија. Не, ке ми дозволиш, Миленко, ова јас сега ќе ми биде дозволено да го злоупотребам малку просторот за да го објаснам овој момент. Значи, денеска станува збор за Стоби Винарија, за Ремедика, за Бетон, за Факом. Тоа се све реални фабрики кои работат денеска во Македонија. Градат стадиони со кои се фалиме, градат споменици на плоштад со кои се фалиме. И тоа многу споменици градат со кои се фалиме. Во градат најубавиот стадион на Балканот со кој, за кој правиме документарни филмови. Извини. Тоа ги градат за пари, така? Не ги градат за пари ги градат. Абсолютно ги градат за пари, ама тоа што платено е да градат. Ама не, ама да не ги зборуваме дека се олигарси, ве молам. Значи, понатаму што градат? Градат патишта, јавни набавки на владата. И не гради од џепон. Да. Немој така сега ќе личи дека он ги изгради споменици и стадионот. Се што е заработено, за пари го платило, овој. Се што е заработено во овие години, тој човек го има инвестирано во Република Македонија. И во моментот вработува преку 7.000 вработени во своите компании. И ако тоа го помножите со просек 4 вработени, пошто веројатно македонците се уште немаат многу детни семејства, значи ќе добиете 30.000 луѓе, ако не и повеќе, и плюс е најголем мецена и донор во спортот и културата во Македонија по статистики. Не зборам јас сега вака паушално од рака, туку по статистики. Гордост на македонските спортови и така натаму и така натаму. Добро, така беше и три функции, немој така. Не, сега зборувам за заработени. Имаше европски шампион, ја сега што никогаш немал, например. Да, не? Сега зборувам за заработени. Сега ако се овие метели, три функции. Зборувам за заработените пари на Јорданов. Денеска, ова го зборуваме на тој начин. Не, кога ти кажа спорт. Од друга страна, затоа реков, не можете сите да ги ставите во исти кош.
Така е. Тој човек денес има 69 години и е се уште активен, оди на работа. Оди во своите фабрики и така натаму. Не можеме на ист начин, со ист интензитет, не можам за другите тројца да го зборувам тоа, не можам да речам дека не работат луѓето. Сите луѓе ние работиме, сите сме деловно активни, сите сме пожртвувани, посветени. Ама никој не може спори тоа на Миличо. Меѓутоа не можете сите да ги ставите, не можете сите да ги ставите во исти карактерни особини, дали имаат. Не можеме да судиме за карактерни особини, извинувам. Вие луѓето не ги познавате ли луѓето, ве? Не ги познавате луѓето, така? Ние според искуството. Ама не можете да зборувате за карактерни особини за човек што не го познавате. Значи, према тоа не можете да зборувате за олигарх кој, па видите се, ние сме арбитри и да им пресудиме дека тие не можат да општествен живот да водат. Па ајде да не ги дискутираме, да ги заборавиме. Не, па еве ги дискутираме. Па добро, се. Ја можам дури и да го прекјутам. Па ја затоа и пробав. Не, ама ја влегов во жарот на борбата, влегов да дебатирам. Значи, не, ја не трпам неправда по овој основ. Не сакам Миленко ова да биде ваква неправда. Добро. Значи, не можеме вака да им пресудуваме на луѓето. Не можеме тројни аршини да имаме за луѓето. Од една страна се фалиме со Филип II арена, дека е најдобра арена. Ама ја изградил за пари, чекај човекот не е неговата. Ако изградил нешто негово е Трифон една црква и он е урадовец. Мора да ја изгради, па заради тоа не можеш па да пари, кажеш дека че... платена му е. Па не може, не можеме да го ставиме во група од четворица луѓе и да го правиме олигарх заради таа работа. Знаете ли што е по дефиниција олигарх? Добро. Олигарх по дефиниција е човек кој прави пари со асистенција на државата. Ќе ги оставиме овие тројца во олигарси, а овие ќе оставиме у главни загадувачи. Бидејќи е, значи, загадувањето се надминува и со помош на државата. Проектите се да. Во цела источна Европа, проектите за загадување се асистирани и од државата со години наназад. Значи, да видиме, по падот на Берлинскиот ѕид, целата челична индустрија во источна Европа, вклучително и тешките челични индустрии на Полска, Чешка, Словачка, кои биле магнати за челична индустрија во источна Европа, заедно со Русија, сите се преструктурирани во фазата на предпристапните фондови кои добиваме. Значи, ти што кажуваш за загадувањето што го прави Минчо со железара, крива е државата. Тоа го кажа сет? Не. Добро. Не го велам тоа. Не го велам тоа. Значи, да расчистиме. Да. Вака, сега, да тргнеме од почеток, за една минута ќе завршам со ова прашање. Не, можеш да продолжам време. Контрареплика. Може. Не, околу репликите не е битно, можеме ако сакаме до Сабајле да дебатираме. Па, имаме, не е спорно, да, иначе. Значи, завршиме со Флора, се со те. Значи, за дома ти немој се, за седа се фаќаш. Зборуваме за аршините. Ако сме се фалиле 23 години, устата на сите наши македонски премиери им била полна и министри за финансии, дека брут обшествениот производ на Република Македонија во голема мера растел заради растот на извозот на челични и метални производи од Република Македонија. Министрите за економија сечеле ленти на секоја нова машина погон во железара. Сите премиери, вклучително и овој, сегашни. Ама тој премиер, како и другите премиери, имаат еден глас. Да. Како што имаш ти, не, он, не, не, ја... Друго сакам да кажам. Така да, оние што се од железара, мađари, автокоманда, таму кај што секој ден има облаци од најшарени можни друго сакам бои, да кажам. Да не... со најголеми отрови, Миленко, тоа... најлесно е да отидеме сега у тој тип на популизам сега. Друго не, сакам популизам, да тоа е вистина, како популизам ти друго се. Сакам популизам да е ова твоево, кај што кажуваш дека стадионот го изградил. Не го изградил, добил пари да го гради. Како ја, која градам гаража, зимам ама ја... зидари. Ама заради не, тоа не смееме да, да ги викаме, да ги нарекуваме тие луѓе, пошто не гради само Јорданов. Не смееме тие луѓе да ги нарекуваме сега олигархе. Во една епизода тој ни треба како инвеститор, во друга епизода го нарекуваме олигарх не, и го штиклираме и го елиминираме од сцена. Не може епизод? Така. Не можеш ти мене да ми наметнуваш други епизоди. Мојата епизода е цело време. Не зборам сега за твојот став. Зборам добро. Општо за ставот и за мнението што се креира. Да, во ниеден момент не зборам за твојот став. Добро, добро. Значи, зборам за мнението што се креира во јавноста по тој основ. Не, види, да ти кажам, фала Богу да почнеш се караме од емисија, веќе ми заспиеш, затоа морам да разбираш. Сакам да кажам, значи, ние мораме да најдеме солуција за челичната индустрија. Свесни сме сите дека не само челикот. Што правиме со увезените половни автомобили во сиве овие години што се увезува во Македонија? Тие се огромен загадувач во Македонија. Така е. Меѓутоа, помало од значи, тристачите стари и пезетките. Така е. Меѓутоа, економијата мора да оди напред и мора солуциите заеднички како општество да ги најдеме.
Значи, значи на, за тоа треба на милиардерот Минчо, кој е единствен на Форб листата од Македонија на Балканот, државава треба да му го плати филтерот. Не тоа е перверзија. Не... Ја да му го платам филтерот со нели моите и не знам милиарди ти промили. Јас вечерно тоа не го кажам. Добро. Значи. Може ли? Ајде. Вас ви ама имам и за вас прашање да знаете. Повели Ивице. Не, добро, ајде малку и да се изнервира господинот Дзиков, може би не потребно. Не, може би од што... О, сега, кога ќе влеземе у теми за избори, за партии, може би лично ве навреди тоа што таа група е реков олигарси. Значи, оставете. Не сум навреден лично и не сум и нервозен. Не, добро, не сте може би лично, ама ова како да беше еден вид на само презентирање на Минчо Јорданов, Владо Не е само презентирање. И Љупчо Дзиков и одредена политичка групација. И добро, и тоа е во ред. Затоа и се настапи одбрамбено само кон една личност, а не кон сите, што наведува на фактот дека ми реплицира по тоа дека ја не сум ги познал по карактер. Меѓутоа, он излега го познал Минчо Јорданов по карактер и само не. Да, го познал. Меѓутоа, ако е така, изгледа дека и прашањето претходно го избегнавте, не кажавте за другите, кажавте само за Петар Гошев, изгледа бидејќи само Петар Гошев го знаете по карактера, другите не. Па не можевте и нив да ги процените, бидејќи ви беа спомнати четворица. Беше... Дали тоа значи па дека македонскиот народ, кој ќе излезе на избори, не треба да гласа, бидејќи лично и по карактер не можат да познаат никого, освен на телевизиски дебати, на реклами, на кампањи, бидејќи вообичаено нашиот граѓанин малку е по дуалистички работи, добро спрема лошо и малку знае тие работи нејасно да ги сваќа во однос на гафови. Иванов го фатија на неколку места на пресконференции со гафови, разумен компромис, разумен компромис. Така, да. А после Борис Трајковски го фатија со тоа како јадел храна со Хавиер Солана, па Бранко Црвенковски го фатија на времето како изгледал порано и како играл спорт. Меѓутоа сега ако треба да тврдиме дека ние кандидатите треба лично да ги познаваме сите за карактерно да ги како ќе гласаат тие милиони нешто. Тогаш нема зошто гласам. Тогаш дај да го ставиме стварно во собрание бидејќи тогаш ќе го знаеме кандидатот лично и карактер. Тоа е премногу симплифицирано, да. Нормално дека не мислиш, карактерот не е, не, нормално дека карактерот не е мерило за да го гласам човеков. Абсолютно. Меѓутоа ја секогаш ги бранам принципите, малку ги познавам, нормално сите знаеме на масава дека јас и господинот Јорданов добро се познаваме. Сега треба да се правиме глави вечера на масава. Не, не, па, не. Пола Македонија знае дека јас и Јорданов добро се познаваме. Ама тоа се ја користам прилика да кажам дека јас и Јорданов сме партнери во мојата компанија. Значи, добро, супер. Еве, да се демистифицираат работиве пред македонската јавност. Значи, другите тројца од четворката што ја ставивме во исти кош, помалку ги познава. И не можам да зборам. И заради тоа малку се... Затоа сме тука, мораме да ги анализираме, заради тоа малку се задржав на... Председател. Затоа малку се задржав на господинот Керим, Трифун Костос, значи, на господинот... Лјупчо, значи, нас не гледаат луѓе. Секој од тие ќе си донесе свој заклучок. Никој од тие што не гледат не знае нас лично или длабоко. Не гледа некој од Радовиш, од Ресен, од Дебарац. Уште помалку ги знаат овие што ги споменуваме. Јутор, моја работа е и наша работа е да ги вадиме на површина добрите и лошите страни. Абсолютно. И таму кај што нема се согласиме, секој да си го каже својот став. Единствени суди се тие од таа страна таму. Значи, ние не сме суди. Ја мислам дека тука тука да сме на чисто. Ја би сакал Вангел, па Флора, молим те. Вангел, сакаш да сакав во оваа расправа, како јас ја гледам работата, значи не директно инволвиран како и да е аналитичар на македонската политика, туку како еден инженер кој живее во овој свет, мислам дека би требало, чувствам потреба да го искажам и својот став по ова прашање. Значи, за мене, ако е некој богат, тоа е добро. Ако некој богат кој кажува дека е богат, уште подобро. Е сега прашањето е кој од тие богати луѓе ние мислиме овде како луѓе кои се во ситуација да нешто кажат дека можат да одговорат на таа функција која ја опишавме. И дали тие луѓе одскокнуваат од она вообичаено што ние го имаме, а не е тоа ни до културата наша, ни до народот. Туку едноставно е последица на една генерално лоша политичка елита која, еве, ја наследуваме. Значи, таа политичка елита дозволи да критериумите за
зафаќање на позиција често пати се многу проблематични, што и праксата го покажува. Значи, ако имаме успешен човек кој успеал да стигне до определено богатство, на ваков или онаков начин, нашата мудрост е тие луѓе да ги внесеме на една позиција која може сиот нивни талент ваков и онаков да го преточат, односно да го кристализираат во доброто на еден народ. Логично е да се мисли дека некој кој стигнал до определено богатство, одеднаш природно почувствувал потреба тоа да го сподели со својот народ, да помогне за својот народ. Мислам дека таква логика има на други места. И дека таква логика била во Македонија порано. Ако однапред почнеме да ги одвраќаме или да ги критикуваме, може би често и неоправдано богатите луѓе, ние не правиме добро. Значи, ние можеме да направиме добро, доколку укажеме од некакво искуство, од предходни задачи, од тој вид, дека тие луѓе не можат баш да одговорат. И добро би било да им помогнеме, да ги обезхрабриме, да не пробуваат пак. Но ако има некој, кој може би и не се опробале во тоа, меѓутоа умеат да раководат со многу луѓе и со многу компании, логично би било дека тие можат нешто да направат и во политиката, и да помогнат од овде да излеземе и да не се вртиме во истиот еден круг кој е поврзан со тоа гласовите ги добивам заради тоа што јас велам дека моите се онеправдани. Значи, сеќе влезе една друга структура на луѓе која го нема тој приоритет, туку вели, ај сега како побрзо да направиме пари. Од ова ти што го кажуваш, јас не слушнав дека ние имаме такви кандидати, не го спомнуваме неколку, единствено слушнав дека е Петар Гошев кој реално се кандидирал, така? Значи, според тоа, ако Петар Гошев и ако е ова анализа на човек што добро ја познава, и јас кој не ја познавам, али ете паралелно ја следам, ја знам таа ситуација, ако некој за позиција менува бои многу често, ако има определен професионален став еднаш, па има професионален став спротивен друг, па тој евентуално би имал и трет, и четврт, и се би сменил само да е на позиција. Според тоа, таков кандидат треба му се каже дека е разумно да не се обидува, а и тие што се околу, дека е разумно да пробаат со некој друг. А за се друго, кога станува збор за богати луѓе, јас сум да се направи сите богати луѓе ние да ги имаме на повидок. Да знаеме кој колку пари има. Затоа што сите тие луѓе, доколку се навистина со квалитети основни, морални, тие луѓе знаат дека тие пари ги добиле од овој народ во оваа земја Македонија. Ако биле надвор, немале да ги добијат тие пари. Секој од овие луѓе, ако живеел во друга земја, сигурно нема да стаса до милиарда. Затоа што тие тамо нема да го дозволат тоа. И тие луѓе да ги ставиме во функција на развојот на Македонија. Тоа. Значи, тој момент ние ако го доловиме во ова наше општество, тогаш оваа земја ќе тргне напред. Денеска бев во Охрид на ова МКД 2025. Главните пораки, нашиот почитуван премиер седеше во први ред и ги слушаше пораките, што и нашата богата диаспора ги прати од таму, е дека синергијата помеѓу диаспората и македонските индустријалци тука или предприемачи, млади луѓе кои се нафаќаат и кои формираат компании, доколку се спојат тука, сите деловни луѓе во Македонија, доколку се спојат со диаспората, може да го дадат новиот резултат за новото време. Ние тие луѓе, ако ги збркаме... Кој ги брка, бе, Зиков, сега? Не, велам дека ги... Кој ги брка? Ние овде поставуваме една јасна дилема. Не реков дека ги бркаме. Меѓутоа, и атмосферата некојаш која создаваме да биде мачна, Миленко, значи... Па сега ќе биде таква и на тој што дише тамо шарени димови, и на тој му е мачна атмосферата. Добро, сега, не зборам за димовите, зборам за атмосферата за инвестиции. И мене ми е мачна атмосферата да однел тој 700 000 у шише. И мене ми е супер мачна. На Вангел се надобрза заради тоа се. Само ни ви ми е мачна, ме разбира. Флора, извини, поведи. Добро, ја